Хипертензија и колапси се најчестите причини за зголемен број на повици во итната медицинска помош поради топлиот бран што ја зафати земјава. Човечкиот организам не е адаптиран на вакви промени и затоа е потребно да се почитуваат препораките кои ги даваат надлежните институции, посебно на отворен простор, граѓаните да внимаваат, хронично болните редовно да ја примаат својата терапија. Од 11 часот до 17 часот да се избегнува, да се излегува на отворено, посебно на директно изложеност на сонце. Ако мора да се излезе да биде тоа под сенка или да се прават паузи под сенка, да се пија доволни течности и да се има во себе барем едно шише вода, која што е најблагопријатна и најпотребна за хидрирање на организмот, да се носи лесна, светла облека, заштита од капа на очери. Самата климатизација во затворен простор и во автомобилите да биде умерена за да не дојде до температурни шокови. Зачистени се и трујењата со храна, затоа граѓаните треба посебно да внимаваат на хигиената, добро мијање на зеленчукот и овошјето и да бираат термички обработена храна, советуваат надлежните институции. Голем број граѓани сепак поради обврските и во најтоплиот период беа на отворено. Морам да испазарам, кога морам да излезам, морам да излезам, нели така? Поценка, да. Во секој случај големи се горештините. Тешко е, но еве од што мораме да испазариме, значи за дома треба да излеземе. Блиску сум јас, затоа не сум опремен за летните горештини. Јас денеска малку работно, али еве заштита правам на главата, на очите, со мојот велосипед и употребувам сенки, секако добра хидрација, течности внесувам, овошје, зеленчук. За голем број граѓани пак разладувањето во базените беше најдобриот начин да се справат со летните горештини. Летната сезона започна и во аквапаркот, каде детската смеја се слушаше на секаде. Супер, и за да ги избегнаме вештините, дојдовме тука во аквапаркот да се оладиме и така. Убаво ни е тука, многу е интересно, неколку пати во година се доаѓаме и така. Супер е, сега почне малце жешко и да се освежиме малце аквапарк, така. И таму, со 30 спасители на вода и медицинско лице и на автобуските постројки во центарот на градот, Црвениот крст ги даваше своите препораки за справување со топлото и можните последици. Да не конзумират овилна храна, да не конзумират нели алкохолни пијалоци, да си го прилагодат телото кога влегуваат во вода и што е најважно да се потруда да најдат некоја сенка во овие топли, да користат нормално средства за заштита од сонце и све, капа на очари. За жал, сите препораки за справување со високите температури не важеа за работниците кои на најтоплото ги извршуваа градежните задачи на повеќе скопски улици. Високите температури, испарувањето на асфалтот и прашината која ја вдишуваат се сами по себе доволно алармантни за загрозување на нивното здравје.